Мандатот на градоначалниците истекува на 15 мај, а поради неможноста наскоро да се распишаат локални избори, Уставниот суд на Македонија во среда ќе одлучува дали ќе го продолжи мандатот на градоначалниците. Како што е објавено на веб страницата на судот, Уставниот суд на седницата што ќе се одржи во среда ќе ги разгледува иницијативите за укинување на два члена од Законот за локална самоуправа и од Изборниот закон, со што ќе се овозможи градоначалниците и советниците да останат на своите функции до одржувањето на локалните избори. Иницијативата која се однесува на градоначалниците е трета точка на седницата што ќе се одржи в среда. Иницијативи до Уставниот суд за продолжување на мандатот на градоначалниците и на советниците поднесоа Министерството за локална самоуправа, Министерството за правда и од Светскиот македонски конгрес. Во иницијативите се оспоруваат членовите 35 и 49 од Законот за локална самоуправа, кои се однесуваат на мандатите на градоначалниците и општините, зашто во нив не е предвидено како да се постапи во ситуација кога се пробиени роковите и не се распишани локални избори на време. Претходно ЗЕЛС упати апел за обезбедување услови за побрзо распишување на локалните избори, за да можат училиштата, јавните претпријатија, културните установи да ги извршуваат своите дејности. Локалните избори требаше да се одржат во првата половина на мај, но поради тоа што не беше избран претседател на собранието, истекоа сите рокови за нивно распишување во предвидениот термин. На истата седница на 10 мај ќе се одлучува и дали може да почне исплатата на субвенциите за земјоделците.